Уредувањето на коритото на река Отиња е тековен проект, а Општина Штип не се откажува од комплетната реализација на проектот. Се очекува, според планот, до пролет комплетно да биде средено коритото на река Отиња. Па, тоа е тековен проект кој што продолживме да го реализираме во изминатиот период, но временските услови се такви да не дозволуваат со висока и голема динамика да се работи. Ние продолжуваме во наредниот период и со најбрзо можно темпо на пролет верувам дека ќе стигнеме со реализација, односно коритото на река Отиња да стигне до вливањето во река Брегалница со уредување како што доликува на реката Отиња. Останува да се доизгради уште една платформа во коритото на река Отиња пред трговскиот центар, со тоа ќе се реши и проблемот со паркинг местата. Да, веќе размислуваме на решавање на платформата. Тоа се споменици од едно време кои што останаа во реката Отиња и во наш интерес е да најдеме решение со што и ќе обезбедиме дополнителни паркинзи за нашите граѓани, но и да најдеме решение за ова да не го груби ликот на градот во самото централно градско подрачје, но кога ќе имаме некакви дополнителни информации, начинот на кој тоа би го изреализирале, ќе ја информираме јавноста. Проектот уредување на коритото на река Отиња опфаќа и хортикултурно средување на просторот со зелени површини.